Цениски обиди за реформирање на инспекцискиот надзор за примена на законите во Република Македонија, владата на Република Македонија во октомври 2013 година воведе системска рамка за формирање на посебен самостоен орган на државната управа, инспекциски совет. Кон крајот на јануари 2014 година со именување на председател и 6 членови на инспекцискиот совет по областта на инспекциски надзор, владата на Република Македонија го формираше инспекцискиот совет денес зборуваме со господинот Воислав Димитровски, член на инспекцискиот совет на Република Македонија од областта на земјоделството, шумарството, ветеринарството и безбедноста на храната. Најпрво добар ден. Добар ден. Ете, споменавме дека ова е релативно млад совет, односно орган, да започнеме веднаш од она што значи инспекциски совет. Зошто постои, да образложиме на гледачите за функцијата на овој совет? Да. Добар ден. Прво да ги поздравам вашите гледачи. Колку што разбрав, вашата телевизија се емитува во Штип, Кочан и Берово, Виница и во околните места. Така да ги поздравиме и граѓаните, но да ги поздравиме инспекторите од овие региони и да им кажеме дека заедно треба да работиме за инспекцискиот систем целосно во државата да биде подобрен и да имаме поголеми успеси. Така. Да, значи прво да кажам нешто за инспекцискиот совет. Инспекцискиот совет е релативно млад орган, да. Постоиме само 3 години. За овие 3 години прво се требаше да го оформиме инспекцискиот совет со сите негови структурни потреби, исто така и вработувања. Требаше да донесеме голем број на подзаконски акти кои што делики ни помогнат во нашето функционирање и веќе кога го направивме тоа, почнавме да ја спроведуваме реформата за инспекцискиот систем во Република Македонија. До овој момент имаме обезбедено или едуцирано 60 инспектори од 45 вида на инспектори, кои што се едуцирани за едукатори, односно кои што го спроведуваат понатамошниот систем на едукација на инспекторите. Што е целта на оваа едукација, да речеме? Тоа е целта е да имаме унифицираност во работата на сите инспекциски служби. Тоа е една од функциите на инспекцискиот совет. Исто така треба да ја работата на инспекцискиот совет е да ја координира работата на сите инспекциски служби во рамките на државата, кои што се директно по негова надлежност. Тука се исклучени инспекциските служби на Министерството на внатрешни работи, Министерството на финансии и Министерството за одбрана. Сите други инспекциски служби, освен исто така и локалната самоуправа, локалните инспектори не се под наша надлежност. Но сите овие инспекциски служби би требало да постапуваат исто по закон за инспекциски надзор. Можеме ли да ги направиме инспекциските надзори кои што ете делуваат во однос на инспекцискиот совет? Да. Значи вака, има една постапка за инспекциски надзор, со тоа што дел од инспекторите при нивното вршење на инспекциски надзор вршат и друг вид на работа различно од инспекцискиот надзор, на пример управна постапка, тоа се инспекторите кои што вршат, да речеме, инспекциски надзор или контрола на граничен премен, исто така инспекторите кои што издаваат сертификати за квалитет на определени видови непроизводи и така натаму. Значи имаат и други дополнителни опис на нивните работни задачи, кои што се различни од инспекцискиот надзор, но кои што во секој случај се поврзани со стручноста и способноста на инспекторите да извршуваат таа работа, затоа што различен кадар во државата, освен инспектор, навистина и не ни може да ги врши тие задачи кои што се надвор, да речеме, од инспекцискиот надзор. Ете, кои сектори работат во однос на инспекцискиот совет? Значи, инспекцискиот совет е составен од 6 члена, односно 6 области, и председател на инспекцискиот совет, кој што ја координира работата на инспекцискиот совет. 6 области се еве, да почнем од мојата област, ветеринарство, земјоделство, шумарство и ловство.
Другите области се, едната област е од областта на урбанизмот и градежништвото, друга област од областта на културата и образованието, трета област од областта или следната област од областта на управата, од област следната област е област на животна средина и здравствена заштита на граѓаните и уште една област имаме, таа е за контрола на пазарот и трудот. Така да, тие се шест области, секоја од областите, односно секој надлежен член, си ги контролира или координира работите на инспекцијските служби кои што работат во описот на неговата област, да речеме. Доколку порано се сметаше дека инспекцијската контрола знае секогаш, значи дека ќе казнува овој пат, сакаме да промениме нешто со самото предпоставам постоење на инспекцијскиот совет. Ајде да зборуваме за овој однос инспекцијски совет, инспектори, па подоцна инспекторите да. И субјектите значи, врз кои што се врши инспекција. Да. Значи, прво, кон инспекторите, да речеме, ние имаме воспоставено веќе систем на на месечни, квартални и годишни планови и квартални и годишни извештаи. Тоа што значи? Дека горе-доле ја предвидуваме работата на инспекторот во кварталот првично, а после врз основа на кварталниот план се прави месечни планови за сите инспектори. Тоа значи дека самата инспекцијска служба веќе знае инспекторот во следниот месец точно во кои субјекти по план се оди во инспекцијски надзори. Ние тие надзори ги викаме, односно по законот се именувани како редовни инспекцијски надзори. Дел од тие надзори, односно поголем дел од инспекцијските служби ги спроведуваат со најава, тоа значи дека се јавуваат во субјектот каде што ќе одат во инспекцијски надзор и потоа за да биде субјектот подготвен и вршат инспекцијски надзор во на лице место. Додека дел од службите каде што навистина има потреба да биде ненајавено инспекцијски надзор, законски е така пропишано, се одат ненајавено. Затоа што доколку да речеме е најавено, правните субјекти веднаш ќе ги отстранат определени неусогласености. Потоа доколку инспекторот при вршењето на редовниот инспекцијски надзор или примети дека има нешто кое што навистина во моментот се гледа дека е прикриено, но има индиција дека има некаква нерегуларност, може со вонреден инспекцијски надзор да отиде повторно во тој правен субјект и да провери дали неговата индиција е точна или не е точна. Исто така има уште еден тип на инспекцијски надзор и тоа е контролен инспекцијски надзор. Во случај да се најде некаква нерегуларност во определен правен субјект, нели се дава мерка за отстранување во определен временски период во зависност од прекршокот и после тоа инспекторот оди во контролен инспекцијски надзор да провери дали навистина е поправена определена неусогласеност. Значи тоа е третиот вид на инспекцијски надзор. Инспекторите мора да укажеме дека ги спазуваат овие планови, што е многу добро. Дел од нив не можат заради другите работни обврски да ги извршат, но секогаш тие планови се префрлаат за следниот квартал, така да компаниите кои што се, да речеме, таргетирани за вршење да биде извршен инспекцијски надзор врз нив, во следниот квартал ќе бидат во секој случај проверени. Исто така да кажам дека ниедна, односно не би требало и ние работиме макротропно како инспекцијски совет заедно со инспекцијските служби, инспекцијските надзори се планираат да не бидат таргетирани точно кон определен субјект затоа што, да речеме, е во определена област или припаѓал на некого и така натаму, туку веќе се повеќе и повеќе одиме на вршење инспекцијски надзори врз основа на анализа на ризик. Значи, гледаме компаниите, да речеме, дали имале некаква историја на прекршоци, се гледа дали компанијата има висок ризик, да речеме, при мала неуредност да загрози, да речеме, животна средина или здравјето на луѓето и така натаму. Значи, ги гледаме и повеќе се насочуваме и се повеќе и повеќе во иднак работиме да се прават инспекцијските надзори врз основа на анализа на ризик, а не, да речеме, врз основа на некакво таргетирање по други основи. Да напоменеме дека најпрво се добива препорака или предупредување за оние кои што имаат некое прекрашување на правилата. Да, значи има едно од главните начала или главното начало на инспекцијскиот надзор е превентивност. Тука мора да укажеме дека во најголем дел од прекршоците прво се оди со едукација, значи инспекторот при вршење инспекцијскиот надзор, доколку примети дека нешто не е во ред, би требало да изрече мерка едукација. Во случај да таа мерка едукација, да речеме потоа, не биде испочитувана, ќе следува глоба.
Но во еден правен субјект, ако веќе е изречена едукација при инспекцијски надзор, правниот субјект се подобрил при контролниот инспекцијски надзор и следната година повторно, да речеме, најдена истата неусогласеност, веќе се оди директно на нели на повисоката рестриктивна мерка заради тоа што веќе инспекторот му укажал на правниот субјект кој е правилниот начин на функционирање. Тоа е едната работа. И исто така има дел од самите инспекцијски надзори, односно законите ги пропишуваат каде што нема директна мерка едукација, тоа станува збор за прекршоци од поголем обем. Значи нешто што е или глобално прифатено дека тоа би требало да биде на тој начин или ако прекршокот може да доведе до големи последици за општеството. Така да во тие случаи веќе мерката едукација е прескокната и се оди на директна мерка, да речеме глоба која што е пропишува законот. Ете, што вели билансот од терен, има ли повеќе предупредување или има и казни? Па може да анализираме од повеќе аспекти. Едно е по представките кои што достигнуваат до инспекцијскиот совет, гледаме дека во 2016 година бројот на приставки е намален во однос на 2015 година. И предпоставуваме дека тоа е можеби од поправилната примена на законите или од поголемата информираност на самите граѓани дека представките кои што ги праќаат до инспекцијскиот совет треба да се однесуваат само на работата на инспекторите, а не на работата односно на нивните права кои што треба да ги искажат, на пример имале купиле производство со поминат рок или имаат некаков имотноправен спор и така натаму, тука би требало да се обратат до инспекторатот. Но во секој случај доколку се обрати од нас, ние ги препраќаме во надлежност на соодветната инспекцијска служба. Да, тоа беше и следното прашање, што е со граѓаните кои што сакаат да добијат информација од вас или да се информираат што како да направат, да. Дали биле можеби некоректно оценети од инспекцијскиот надзор, што тука? Значи, и како се обраќаат? Со граѓаните имаме убава соработка. Секојдневно сме во контакт со граѓаните. Значи, секојден ни се обраќаат дали директно во инспекцијскиот совет, дали преку нашата интернет страна, која што се повеќе и повеќе гледам дека станува активна и е доста интерактивна. Значи, голем број на информации кои што ги интересираат граѓаните може да ги да преземат од таму. Секојдневно, значи, сме во контакт со граѓаните, поднесуваат приставки или доаѓаат да се консултираат за определени нивни проблеми, во зависност од која област има проблемот, ги насочуваме таму реално каде што би требало да биде адресиран проблемот, доколку не е кај нас. Доколку е кај нас, ние во секој случај постапуваме веднаш. Од таков вид на да речеме, дојави од страна на граѓаните, имаме голем број на координирани акции кои што ги имаме спроведено, имаме издадено и голем број на инспекцијски надзори. Значи, еве за 2016 година, околу 198 налози за инспекцијски надзор сме дале. Тоа се инспекцијски надзори кои што се генерално спроведени од повеќе инспекцијски служби во еден правен субјект. Доколку прецениме дека има таква потреба и нормално во надлежност на кој инспекцијски служби е тоа. Исто така работиме и по, односно даваме налози за инспекцијски надзор и по дојава од медиуми, од вестници и така натаму, доколку прецениме дека е од висок ризик за општеството, во таков случај даваме налози за инспекцијски надзор или се координираме со директорите на конкретните инспекцијски служби, за да си постапат во рамките на нивните надлежности. Се изменили начинот на работење на инспекторите согласно на оние програми кои што вие ги спроведувате и согласно она што вие како инспекцијски совет го наложувате дека работата на инспекторот не е само да казнува или да одобри, туку и да едуцира на терен? Да. Значи, го работиме тоа. По принцип, работата се подобри на инспекторите, доста се поедуцирани, затоа што ние на годишно ниво правиме обуки за едукација на инспекторите. Секој инспектор во државата е обучен за основните закони и за материјалните закони. И секоја година ги обновуваме или повторуваме делот обуките, но секогаш воведуваме и нови материјали кои што, да речеме, се произлегуваат од измена на легислативата или сосема нов закон или подзаконски акт доколку е донесен. Значи, гледаме да ги вклучиме во тие обуки кои што ги спроведуваме за инспекторите. Значи, горе-доле гледаме преку тие обуки да ја унифицираме работата на инспекторите. Тоа што значи? Ако инспекторот кој што работи во, да речеме, Скопскиот регион и инспекторот кој што работи кај вас, да речеме, Штипскиот регион, да имаат еднаков аршин при вршење на инспекцијскиот надзор. До сега таа комуникација помеѓу инспекторите може не беше во потполност координирана
и се појавува инспекцијски надзори каде што различно се постапува во различни региони. Сега гледаме колку може повеќе да ги унифицираме инспекторите, односно подеднакво да ги толкуваат и да ги применуваат законските и подзаконските акти, но исто така ова многу ќе ни помогне. Сега во моментот развиваме контролни листи, односно методологии за вршење на инспекцијски надзор за сите инспекцијски служби и за секој вид на инспектор и за секој вид на постапка. Тоа што значи? Дека при вршење инспекцијскиот надзор, инспекторот ќе има еден вид на кратка листа, која што треба да ја пополни и која што ќе му помогне целосно да го изврши инспекцијскиот надзор. Значи да нема заборавани елементи од самото вршење инспекцијски надзор, па инспекторот дополнително се враќа во субјектот на надзор, па повторно да врши контрола после 2, 3, 4, 5 дена. Значи сега гледаме со тие контролни листи да се унифицира работата и да биде целосно опфатена законот или законите по кои што врши инспекцијски надзор инспекторот во конкретниот правен субјект. Ќе гледаме да ја намалиме работата на инспекторите, значи да нема толку големо или толку често вршење на инспекцијски надзор и плюс ќе ја продлабочиме и уште еден ефект би сметале дека имаме, затоа што сега да бидем искрени, секогаш поготово помалите средини инспекторот има определен притисок од општеството. Со овие чек-листи или со овие контролни листи, инспекторот ќе биде повеќе заштитен, затоа што ќе има врз основа на што да врши инспекцијски надзор и тој самиот нема да може да прескокнува определени елементи при вршење инспекцијскиот надзор. Тоа значи дека ќе има и поголем, ќе му се зголеми интегритетот на инспекторот и ќе врши по правилно инспекцијски надзор. Интересен сегмент е инспекцијскиот кодекс. Ајде да зборуваме малку за ова. Да. Кодексот за однесување на инспекторите, тоа е една мала брошура која што ја изготви, изработи и издаде инспекцијскиот совет, која што се однесува на однесувањето на инспекторите на работно место, но и надвор од работното место. Тоа што значи? Треба опишане интегритетот или статусот во општеството кој што треба да го има еден определен инспектор. Значи треба да знае како треба да се однесува, како треба да се однесува при вршење на инспекцијски надзор, како треба да се однесува при комуникација со правните субјекти или физичките лица, да речеме, кои што се од неговата област, во работно време, надвор од работно време, да нема определени испади или да нема несоодветно однесување во јавност и така натаму, затоа што со тоа навредува и на угледот прво на инспекторите како целост, на инспекцијската служба во која што работи, доколку не го почитува етичкиот кодекс, но исто така и на глобалниот впечаток на граѓаните во Република Македонија кон инспекторите. Ние се точно заради тоа постоиме да ја зголемиме интегритетот на инспекторите и угледот на инспекторите пред општеството. Ќе се насочиме сега конкретно кон вашата дејност, а тоа е член на инспекцијски совет, меѓутоа во областа на храна, ветеринарство, земјоделие, лов, риболов. Да. Значи, ајде да дадеме увертира на вашата насока. Вака се, точно во оваа област која што јас ја застапувам, се застапени агенцијата за храна и ветеринарство, Државниот инспекторат за земјоделие и Државниот инспекторат за шумарство и ловство. Би започнал од Агенцијата за храна и ветеринарство, со нив имаме многу убава соработка. Агенцијата за храна и ветеринарство е агенција која што има голема структура, голема администрација и најголем број на инспектори во државата. Ги контролираат целата храна од момент на првото преварта преработка до моментот на конзумација, односно купување на потрошувачот од определен дали продавница, дали пазар. А исто така ја контролираат и храната при увоз и храната при извоз од државата. Така да тоа е голем сегмент на работа. Инспекторите се најголем, да речеме, најголем дел од контактот или контролата на храната е точно падната на нив. И сметам дека во моментов овие инспектори навистина добро си ја вршат својата работа и благодарение на нив и благодарение на нормално на управата и на Министерство за земјоделие, кое што исто така контролира делот овие сегменти, во Македонија може да кажеме дека конзумираме безбедна храна. Тоа е многу важно, затоа што сме многу мал пазар и многу е тешко да се контролира храната од сите аспекти, затоа што имаме граници со сите соседни држави и треба да ги контролираме сите аспекти во однос на безбедност на храна. Да речеме, ако се споредиме со Европската Унија, таа ги контролира, да речеме, при влез во Бугарија или при влез во Грција и така натаму и после тоа веќе има слободен транзит на целата територија. А нашите инспектори треба да го вршат целиот инспекцијски надзор, да речеме, кој што доаѓа на секој прехранен производ во нашата држава. За државните инспектори за земјоделство би ги поздравил исто така и нив.
на вистина си ја вршат и тие одлично својата работа. Во последно време има големи структурни промени во овој инспекторат и со многу повисоко темпо работи самиот инспекторат и може да видите дека, да речеме, се многу присутни и на медиумите и се поврзани со субвенциите и со остварувањата на правата на земјоделците најчесто. Во секој момент се и тие исто така отворени за консултации, представки и така натаму со раководството на оваа инспекцијска служба и сметам дека има голем напредок во земјоделието. Во однос на шумарството и ловството, тука ќе работиме исто така многу, многу повеќе. Сега гледам дека се прави една реформа во однос на шумарството и исто и тука е активно вклучена и Македонски шуми, јавното предпријатие, така да би требало да соработуваме многу повеќе со нив за да се контролира целиот тој сегмент на шумарството во државата. И да имаме напредок. Тоа сакам да кажам, може бев малку подолг, но имаме напредок точно во овој дел. Така, значи ли постоењето на инспекцијскиот совет дека ја намали злоупотребата, ајде конкретно на овие сегменти, затоа што знаеме дека шумите, водостопанство, дека нас беа искористени тоа на нехуман начин? Да. Во однос на контролата на да речеме на злоупотреба на шумската маса, инспекторатот има надлежности, не викаме не, но секогаш тука неговите надлежности се мешат со надлежностите на шумската полиција. Значи, првично шумската полиција е таа која што треба да ја спречува кражбата, а и Државниот инспекторат за шумарство и ловство е тој кој што системски го контролира целиот сегмент. Така да би апелирал малце повеќе да соработуваме и со шумската полиција и со преку нели Државниот инспекторат за шумарство и ловство за да го контролираме малце повеќе и тој сегмент. Се јавуваат ли останатите субјекти за да ете работат заедно со вас? Нудат ли помош и дали нудат правни совети? Во секое време. Значи, ако почнеме од граѓаните до правните субјекти и институциите. Во секое време сме во контакт со нив, сме работеле на повеќе, да речеме, теми или тематики, сме вршеле или сме давале налози за повеќе видови на координирани инспекцијски надзори и во иднина планираме да имаме исто така акции во кои што ќе се контролира определени неусогласености или таму каде што имаме ние информации дека има определени неусогласености во системот. Интересно е што кога ќе се отвори вашата веб страна, може да се забележи дека можат и заинтересираните да се пријават за обуки. За какви обуки станува збор, да, и колку го искористуваат ова? Значи, на нашата веб страна може да се пријави секој граѓанин за, односно да земе информации, да земе барање за полагање на испит за инспектор. Со тоа што треба да исполнува определени услови, треба да биде да има 5 години работен стаж во областта на инспекцијската служба каде што смета дека е соодветен за да полага испит за инспектор и треба да има соодветно образование за тоа инспекторско место. Се уште сме отворени кон граѓаните, тоа значи дека во Република Македонија во моментов се околу 900 инспектори на работно место, назначени работно место на инспектор, а имаме положено околу 1300 луѓе кои што имаат стекнато со лиценца за вршење на инспекцијски надзор. Тоа значи дека имаме голема маса на луѓе кои што им сакаат да влезат во инспекцијскиот систем и кои што се подготвени да влезат во инспекцијскиот систем, а реално и нашите инспекцијски служби кои што се под надлежност на инспекцијскиот совет имаат потреба од зајакнување на нивните капацитети. Имаме потреба од поголем број на инспектори и сметам дека во иднина навистина ќе се направи таков прогрес, затоа што околу 30% од по систематизациите на самите инспекцијски служби слободните предвидените работни места, околу 30% се слободни. Односно, има можност да се вработуваат инспектори. Ете, споменавте дека поголемиот дел представки кои што се однесуваат за вашата дејност, но и за дејността на други органи, стигнуваат кај вас. Да. Колку од овие представки значи дека граѓаните си ги знаат, односно не се информирани доволно за нивните права? Да, граѓаните се повеќе и повеќе се информирани за нивните права и тоа е добро. Во секој случај, доколку не знаат каде треба да се обратат, а имаат некаков проблем во однос на било каков од нивното секојдневно живење, нека се обратат до инспекцијскиот совет. И ние и да не сме надлежни или некој од нашите служби, ние ќе ја препратиме таму каде што сметаме дека има надлежност за решавање на тој проблем.
Значи секојдневно сме повторно ќе се повторам во контакт со граѓаните, ни се обраќаат, ги решаваме нивните проблеми и што е најважно во моментот кога ќе имаме ние одговор од определената институција или кога ќе го затвориме на седница, затоа што ние сме колективен орган и секоја таква представка ја разгледуваме на седница, кога ќе сме задоволни ние како инспекцијска служба од одговорот на институциите, кога ќе сметаме дека е одговорено на правилен начин, во тој момент ја известуваме странката дека се најдени или не се најдени, или дали основана или не основана, значи првично и второ доколку не е основана и ги укажуваме кои нерегуларности ги нашли инспекцијските служби по вршење на инспекцијските надзори и како е постапено или кои се нејзините, односно правата на странката во понатамошниот период. И така како релативно млад орган кој што постои само 3 години, да направиме една паралела со работењето од 2016 година и оваа година што се предизвиците. Да, предизвиците на инспекцијскиот совет за војднина се големи. Навистина, ние сме, да речеме, само во почетокот на таа голема реформа која што сакаме да ја спроведеме за инспекцијски надзор во нашава држава. Војднина ни престои еден комплексен систем за електронски систем за вршење на инспекцијски надзор. Во тој систем тој ќе биде поврзан со сите системи, односно повеќето системи кои што веќе функционираат во рамките на нашата држава. Тука е централниот регистар, тука е агенцијата за вработување, управата за јавни приходи. И од тука ќе црпиме дел од информациите, но и секој инспекцијски надзор ќе биде внесуван во самиот систем, ќе се даваат извештаи кои што веднаш ќе бидат достапни до јавноста и така натаму. Тоа е еден комплексен систем кој што ќе го работиме во наредниот период, кој што и ќе делегира инспекцијски надзор и секој инспектор ќе се знае во кој момент извршил инспекцијски надзор, каде, какви видови на нерегуларности евентуално се најдени или не, какви мерки се превземени и така натаму, така да ќе бидеме еден вид на иноватори во нашиот балкански регион на ваков систем на делување. И веќе има интерес на околните држави да дојдат да се информираат каков овој систем, каков овој инспекцијски совет, како функционира за да го превземат како пилот проекти за нивните држави. Одлично. Да. Во интерес на времето овде ќе го превршиме нашиот разговор. Има многу за што да се зборува, а тек има и за што да се зборува во иднина со оглед на тоа, ете, како што кажавме, млад орган, кој што има предизвици пред себе. Ви благодарам за вашето гостување во канал Плус Телевизија. Ви благодарам. Само уште едно нешто, ако може така? Да укажам на веб страната на инспекцијскиот совет, да, значи insa.gov.mk, во секој момент може преку таа интернет страна да се поднесе представка на инспекцијскиот совет. Исто така имаме и дежурен телефон 02 310 30 30. Во секој момент ги очекуваме граѓаните или правните субјекти да се пожелат, ако имаат за нешто да се пожелат, да им дадат иницијатива некаква за понатамошна соработка, да се информираат и така натаму. Ви благодарам. Ви благодарам. Ви, драги гледачи, останете и понатаму со канал Плус Телевизија.